Ковачевски, јас ќе го дадам одговорот кој што требаше да го дадете вие на македонските граѓани. МВР и Спасовски четири дена молчеа и се обидаа да го забошатат овој случај. За дело кое што е напад на службено лице не се одговара прекршочно, туку веднаш кривично и казната затвор е од 3 месеци до 3 години затвор. Ковачевски, вие сакавте овој случај да го забошутите, но кога видовте дека притисокот на јавноста е голем и дека храбриот полицаец одби да ги трпи притисоците кои што нехумано му ги правевте вие и вашата влада, човекот одлучи, имаме јавно признание. Ковачевски, овој човек, Сашко Митовски, кој што пијан нападна полицаец, не заслужува да ја врши функцијата градоначалник. Народот го избрал да работи, да реализира проекти, а не да тепа граѓани пред ресторан во винно алкохолизирана состојба. Митовски, за да не влијае на сведоци, треба веднаш да си поднесе неотповиклива оставка, за да не влијае на постапката, а не да се шета низ Крива Паланка глумејќи локален шериф заради тоа што е близок до вас, до Оливер Спасовски и Љупчо Николовски. Со ова ваше дело и со овој обид на амнестија, вие сакате да пратите порака дека член на СДСМ во оваа држава може да тепа, да краде и да прави што сака и да не поминува неказнето. Господине Ковачевски, за ова дело застарувањето е 10 години. Во овие 10 години, односно во наредните 10 години, ниту вие ќе бидете премиери и СДСМ ќе биде на власт, ниту Сашко Митовски ќе биде градоначалник. За ова дело кое што го има сторено Сашко Митовски, ќе има одговорност. Локалните шерифи, еднаш за секогаш, без разлика на нивните функции, ќе бидат изведени пред лицето на правдата и за овој напад на недолжниот полицаец Сашко Митовски ќе биде гонет кривично согласно тежината на делото кое што го сторил. Во оваа држава, веднаш по промената на власта, која што ќе биде многу брзо, законот ќе важи еднакво за сите и ќе ви покажеме како ваквите насилници, ваквите силеџии, како вашите директори на затвори, како вашите министри, како вашите градоначалници ќе се најдат онаму каде што им е местото, само заради тоа што мислат дека доколку имаат одредена партиска или било каква функција, се над останатите граѓани. Немам дополнителни прашања, не сум задоволен од одговорот.